Потврден е еден случај на западнонилска треска во Куманово, додека надлежните служби веќе ја спровеле епидемиолошката анкета за да утврдат каде и како дошло до изложувањето. Да, има потврден случај во Куманово, таму епидемиолошката анкета е направена со роднините. Има еден прозор на изложеност на реката Пчиња. Само работиме на точно геомапирање каде е тоа. Шест пациенти со западнонилска треска во моментов се на интензивно лекување, додека кај 18 од нив е потврдена инфекцијата со вирусот на Западен Нил, а за тројца пациенти сѐ уште се чекаат резултатите од анализите. Пациентите редовно се испишуваат, очекувам и многу наскоро најмладиот пациент, најмладата пациентка од Студеничани е отпуштена, најмладиот пациент, 26 години, од Зелениково, наскоро да биде отпуштен, и кај помладите формите на болеста се многу полесни. Вкупно досега се евидентирани 53 пациенти кои биле инфицирани со западнонилската треска. Од нив 50 се потврдени, додека три остануваат сомнителни и ги очекуваат резултатите од дополнителните тестирања. Според информациите од Министерството за здравство, досега се регистрирани и пет смртни случаи.